Беше една снежна, студена ноќ. Сите подароци беа внимателно поставени под елката, а децата беа нестрпливи да ги отворат. Но тогаш се случи нешто чудно. Дете 1: Што беше тоа? Слушнав нешто. Дете 2: Како да доаѓаше од подароците. Еленче, радувајќи се: Уу, колку убави кутии! Дали ова е играчка за мене? Или можеби оваа? Дете 3: Еј, застани! Тоа се наши подароци. Еленче: Но толку се убави. Не можев да се воздржам. Дете 4: Дали си ти загубен? Еленче: Можеби. Сакав да видам што има внатре и заборавив каде сум тргнал. Раскажувач: Децата решија да му помогнат на Еленчето. Заедно тргнаа низ снежната шума да го најдат патот назад кон Дедо Мраз. Дете 1: Да ја следиме патеката од стапалки. Дете 2: Внимавајте, можеби има снежни стапалки наоколу. Звончиња: Следи ја, следи ја патеката светкава. Еленчето ќе го најдеме, радоста нема крај. Еленче: Таа песна ја знам. Тоа е песната на моите пријатели. Дедо Мраз: Па, па, па. Кој ми ги расфрлил подароците? Еленче, се засрамува: Јас само сакав да видам што има внатре. Се извинувам, Дедо Мраз. Дедо Мраз: Хм, па ако си научил нешто, тогаш простувам. А сега, дечиња, сите да ги вратиме подароците под елката. Раскажувач: И така, подароците беа спасени, а Еленчето научи важна лекција: радоста не е во отворањето подароци порано, туку во споделувањето на среќата. Порака. Оваа театарска претстава носи порака за заедништвото, простувањето и радоста што ја носи Божиќ. Децата учат дека најубавите моменти не се во подароците, туку во љубовта и среќата што ја споделуваме еден со друг.